Утре ќе имаме природна стабилизација на временската состојба, така што во текот на целиот ден ќе се задржи стабилно, а ќе биде и променливо облачно. Поточно во првата половина од денот ќе има променливо облачност, но веќе во втората половина од денот очекуваме да има и подолги сончеви периоди. Што се однесува до температурата, наутро на секаде ќе имаме температура над нула, а дневната ќе биде нешто слична на денешната, така што во текот на целиот ден ќе се задржи, па би рекла, релативно топло. Максимумот за Скопје утре до 12 степени, Куманово и Велес 11, Титово и Гостивар 10, Маврово наутро 3 степени, овде со максимална дневна температура до 6 степени. Утре ќе дува и слаб до умерен ветар, претежно од северен правец. Охрид максимум до 11 степени и овде променливо облачно со сончеви периоди. Дебар 12, како и во Битола, Прилеп и Притор. Утре максимум до 11 степени. Пријатна временска состојба утре и во југоисточните делови од земјава и овде ќе има сончеви периоди, особено во втората половина од денот. Максимумот за Гевгелија и Дојран до 14 степени, Кавадарци, Струмица 12, Водимир, Капје и Радовиш утре максимум до 13 степени. Крива Паланка 8, Виница 11, во Свети Николе и Берово утре максимум до 10 степени. Во недела во текот на денот, особено во попладневните часови, ќе започнеме да подпаѓаме под влијание на влажна воздушна маса. Најпрво ќе ги зафати западните делови од земјава, а веќе во понеделник очекуваме врнежи дима речиси на секаде локално и поинтензивни со количина и над 20 литри на метар квадратен воден талог. Веќе во вторник ќе подпаѓаме под влијание и на студен воздушен бран, па врнежите од дожд не само на планините, туку и на повисоките места, можно и на некои пониски места, да преминуваат во врнежи од снег. Температурата ќе биде во опаѓање, недела до 15 степени дневна, понеделник 13, максимумот за вторник од 1 до 8 степени. Ова е последната информација. Пријатно!